Законот за полиција е ставен со ознака итност да биде укинат и да биде донесен нов закон, односно или да се донесе закон за обврзна контрола на граѓаните врз полицијата, веќе како ќе се крсти тој. Што значи дека реформите во полицијата, односно во Министерството за внатрешни работи или во вкупниот сегмент на безбедноста, е од итен карактер, со оглед на тоа што без реформирано министерство, без реформирана полиција, нема избирачки список, нема попис на население, нема првична одбрана од насилието на различни начини кои што се применува од страна на државни органи или поединци од државни органи или од партиски структури. Значи, сѐ на сѐ, од реформата на Министерството за внатрешни работи зависат многу други реформи. На крајот на криштата, без сериозна и искрена реформа на Министерството, се доведува во прашање и ефикасноста на работењето на Специјалното јавно обвинителство.